Денешната крводарителска акција е доброволна граѓанска крводарителска акција, која што ја организираме во чест и во спомен на трагично загинатиот претседател на Република Македонија, Борис Трајковски. После неговата трагична смрт во нашата служба секоја година се организира крводарителска акција, а исто така и наши крводарители редовно учествуваат, земаат учество на крводарителската акција која што се одржува во Скопје. Оваа година Централната крводарителска акција во спомен на претседателот Борис Трајковски се организира во Струмица, во неговото родно место, што значи дека денес овде имаме крводарители не само од нашиот регион, туку исто така крв ќе даруваат и крводарители од други општини во Република Македонија. Сите тие преку чинот на дарување крв, од една страна, уште еднаш ќе покажат својата хуманост на дело, ќе подарат здравје, ќе подарат живот, ќе подарат љубов, а од друга страна, исто така преку чинот на дарување крв ќе одадат почит кон ликот и делото на претседателот Борис Трајковски. Целта на одржување на овие крводарителски акции ни е да го зачуваме споменот за претседателот Борис Трајковски не само како претседател, туку како хуман човек, бидејќи моќта на хуманоста, на љубовта, на добрината, тој ја искажуваше и преку чинот на дарување крв, бидејќи тој беше дел од армијата на најхуманите луѓе, беше наш редовен доброволен крводарител.